Со низ за свечености во деновите од продолжениот од викенд, Амфенол Технологи Македонија ја одбележа 10 годишнината од работењето. Во кругот на компанијата се одржа средба со соработници и партнери од земјата и странство, а на која присуствува и представници на домашни државни институции, како и од раководството на американската корпорација Амфенол. На свечеността беше нагласено дека за една деценија компанијата која почна како Браунфилд инвестиција има огромен напредок во обемот на производство, како и во финансиските резултати, но и во намалувањето на невработеноста во источниот регион од државата. Сакам и да ви се заблагодарам за поддршката и помошта која што ни ја пружите во изминатите 10 години, бидејќи со вакви соработници и со ваква поддршка успеавме заедно да ги постигнеме овие резултати. Пред 10 години, во октомври 2013, кога започнахме со една група на млади луѓе, желни за докажување, за работа, за усовршување, околу 15 луѓе, подоцна приклучувајќи се повеќе и повеќе, за да денеска стигнеме до бројка скоро околу 2900 вработени, со инвестиции во изминатите 10 години преку 50 милиони евра, меѓу петте најголеми извозници и меѓу петте најголеми работодавачи во државата. Ние не сме најпаметните, ние не сме најсилните, и тоа ние сме амфенолци, најбрзо реагираме на промените и ги прифаќаме и решаваме предизвиците. Последните години грижата за вработените е наш врвен приоритет и почнавме со приватно здравствено осигурување за секој наш вработен и вработените може да ги користат услугите на врвните приватни здравствени клиники во државата и нивните членови на потестите семејства по најповолни услови. Директорот Наков додаде дека се води грижа и за заштита на животната средина преку акции за пошумување. Инсталирана е една, а во теки инсталација и на втора фотонапонска централа заради намалување на испуштањето на јаглерод диоксид во атмосферата. Представникот на корпорацијата Амфенол, Жан-Лук Гавел, нагласи дека пред 10 години била донесена вистинска одлука за почнување со работа на компанијата во Кочани, која денес е повеќе од успешна приказна. 10 years ago when Sashko started with those 20 people. Пред 10 години започнавте скромно, меѓутоа започнавте со нешто што ние го нарекуваме предприемноштво. И Амфенолен вистински пример за предприемиштво такво како што треба да биде. Ви благодарам што еднаш во Амфенол се креираат вистински амфенолци како ние што ги нарекуваме. Ви благодарам. По повод 10 годишниот јубилеј на Амфенол Технологи Македонија, во саботата во кругот на компанијата се одржа забава со најмладите, на која настапија дечињата од детската градинка Павлина Велјанова, како и од основното музичко училиште Ристо Јуруков. Притоа на работниците кои имаат непрекинат работен стаж од 5 години им беа доделени награди и признанија. Исто така се одржа и фудбалски турнир за екипите од 8-те деловни единици на компанијата, а на најдобрите тимови им беа доделени награди. Признанија имаше и за најдобрите играчи во машка и женска конкуренција. Прославата на јубилеот продолжи во неделата вечерта со доделување награди за вработените кои на компанијата и се лојални од самиот почеток, а имаат непрекинат стаж од 10 години. Во вечерниот термин се одржа и забава со концерт во паркот во Кочани, на кој настапија Владко Лозановски и Гоца Тржан.